Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите, објавуваме голем скандал. Скандал кој потврдува дека лажните анкети објавени на Националната телевизија МТВ се нарачани од штабот на ВМРО-ДПМНЕ. Станува збор за реализација на цела една шема. Оперативен план подготвен од Републичкиот изборен штаб на ДПМНЕ по насока на Извршниот комитет на партијата. Цела една шема за пласирање лажни анкети за рейтинзите на партиите и за политичарите, а објавени на МТВ, но и за други активности, како пласирање лажни вести. Ова се документите кои се доставени до нас. За различни сегменти задолжени се различни личности. За лажните анкети и лажните вести, освен одговорните од Центарот за комуникации во ДПМНЕ, задолжен е и Владимир Божиновски, меѓу задолжените е и Зоран Ставревски, но и директорот на МТВ Маријан Цветковски. Оперативниот план го содржи она што и реално се случуваше и сѐ уште се случува. Предвидува креирање на емисии два пати неделно со анализирање на анкети од ИПИС на Владимир Божиновски, какви што веќе се емитуваа на МТВ. Дефиниран е и составот на гости во емисијата, да бидат аналитичари, и тоа три опозициски и еден од власта. ДПМНЕ има и одговорен за ширење лажни вести и креираат вести преку дувла кои ги објавуваат опозициските портали. За градоначалниците од ДПМНЕ предвидена е обврска кон Владимир Божиновски. Овој голем скандал покажува дека лажните анкети се нереални и служат за манипулација на граѓаните, дека се уплашени и потврдува дека нема никаква промена во ДПМНЕ. Пропагандата, злоупотребите на медиумите, ширењето лажни вести и нарачаните лажни анкети се истите методи на Никола Груевски, кои сега ги спроведува Христијан Мицковски. Ова е вистината за ДПМНЕ. За овој скандал мора да има одговорност. Ви благодарам и повелете со прашање. Овие документи кои што се доставени до нас се објавени онака како што се доставени и во периодот што следи јавноста ќе има можност да се запознаат, односно ќе бидат објавени уште документи кои што ја потврдуваат автентичноста на овие документи. Дали имате други прашања? Доколку немате, ви благодарам.